Загаденоста во централното градско подрачје во Штипе на незавидно ниво, а ветените подземни контејнери се уште ги нема. Обвинија денеска на пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Штип. Оттаму вела дека контејнерите се чистат во време кога во градот има најголем метеж. Хигиената во градот е резултат на лошото менаџирање на јавното предпријатие ИСР. Откако ВМРО-ДПМН е на власт, граѓаните сведочат на грдата слика во центарот на градот. Контејнери полни со смет со денови стојат на високите температури, од кои се шири непријатна миризба. На сето ова, јавното предпријатие ИСР сметот го поддига во време на најголемиот сообраќаен шпиц, со што се блокираат сообраќајот и создава метеж. Неспособноста и импровизацијата во делот на комуналната хигиена ја наградува сликата на Штип како урбан град кој важи за центар на истокот. Ветувањето на градоначалникот Јорданов дека Штип ќе добие подземни контејнери и тоа уште од првата година на владењето не само што не се остварија, туку и нема никаква најава дека ќе се остварат. Јорданов ги излажа граѓаните. Подземни контејнери во Штип нема, а Штип се соочува со катастрофална состојба во одржување на хигиената во градот. Директорот на јавното предпријатие ИСР Трајче Здравков истакна дека тие работат согласно планот и програмата за работа. Како е предвидено во програмата, опфатени се сите контејнери за зимање на смет, а имаме поедини контејнери кои што во текот на денот не можеме да ги сфрлеме поради сообраќајот, истите ги сфрлеме на втора и трета смена навечер. Дополнително контролори вршат контрола на сите контејнери и имаме екипа што дополнително доколку некој контејнер се наполни повеќе пати да биде изфрлен, така да можам да кажам словно дека јавното предпријатие го изфрла сметот согласно програмата и динамичниот план за изфрлање на сметот. Апелирам до граѓаните доколку имаат некој проблем, доколку се полнат контејнерите или кантите во домакинствата побрзо од тоа што го изфрлат сметот според нашиот план, да пријавуваат во нашиот инфоцентар. Ние за 24 часа реагираме. Од Обштина Штип пак во писмено сообщение напишаа дека СДСМ на место да бараат подземни контејнери да се преиспитаат зошто го ставија предпријатието подземја. Паушалните изјави на опозицијската партија докажуваат пред јавноста дека не живеат во реалноста, а реалноста поради нивна неспособност е недомакинско трошење на 5 милиони евра во јавното предпријатие ИСР. Затоа, наместо да ги бараат подземните контейнери, да се преиспитаат зошто изминативе години директорите од СДСМ, јавното предпријатие ИСР токму тие го ставија подземја. Напишаа од Обштината.